Стабилизирање на цените на прехрамбрените производи и покачување на минималната плата ќе бидат приоритетите на новиот министер за економија и труд Бесер Дурмиши. Изјави дека ќе започне диалог за отворени прашања од страна на синдикатите и од страна на работодавците. Со реорганизацијата што се врши со владата ќе се формираат нови членови, што значи дека на првиот состанок ова прашање ќе биде главна тема за дискусија. Синдикатите бараат покачување на минималната плата на 450 евра во првите 100 дена од новата влада. Исто така, Дурмиши посочи дека мора да се земат предвид интересите на работниците и интересите на бизнис секторите. Во рамки на економскиот социјалниот совет, со кој сега ќе преседавам јас како министер за економија и труд, кој е највисоко тело составено од представници и од синдикатите, работодавачите и од владата, ќе започнеме диалог за сите отворени прашања и од страна на синдикатите, и од страна на работодавачите. Владата и реорганизацијата сега што се прави со новата влада, значи ќе се формираат нови членови и ова прашање во првиот состанок, значи ќе биде ставена на маса и за дискусија. Како влада, од особено значење социјалниот диалог, односно вклучување на сите засегнати страни при креирање на новата мерка, на ова ваше прашање. Мора да го имаме предвид интересите на работниците, но интересите и на бизнис секторите. Во оваа прилика најави дека ќе оствари контакт со производителите на храна и коморите се со цел да се пронајде решение и да се согледат можностите за стабилизирање на цените на прехрамбените производи. Значи, првата фаза што ќе направам, ќе седнам со коморите и со производителите на храните и ќе стапам во контакт со нив, ќе направиме еден диалог, ќе видиме какви се можностите. Кога ќе заврши состанокот, ќе излезам во медиуми и ќе ве известувам и јас и јавно. Во наредниот период Дурмиши најави дека ќе поднесе барање до Државниот завод за ревизија за целосна ревизија на работењето на Министерството за економија, почнувајќи од 2015 година кога последен пат е направена целосна ревизија на работењето на Министерството од страна на Државниот завод за ревизија. Целта на ревизија е тие јавноста да видат како се работело во време на претходната